Во време кога БМВ ги зацврстува своите позиции на светскиот премиум врв, никој не сака да се потсети дека компанијата едвај ги преживеа годините после Втората светска војна. Но затоа сите со симпатии гледаат на автомобилчето кое е заслужно за тоа. Малата Изета, која БМВ ја лансираше во 1955 година, е конструирана од италијанската компанија Изо, од која баварците ја набавија лиценцата за производство. Но тие не се задоволија со обично копирање на оригиналот, го доработија и визуелно и технички, вградувајќи му агрегат од моторцикл од сопственото производство. Тој со своите 250 кубни сантиметри развиваше едвај 12 коњски сили, кои преку комплициран механизам се пренесуваа на задните, блиску едно до друго поставени тркала. Со долг залет можеше да постигне 85 километри на час, а за управување беше доволна возачка дозвола за моторцикл. Најкарактеристично беше единствената врата на предниот дел, која се отвораше сосема необично, заедно со ветробранското стакло и управувачот. Вака кажано, сето ова звучи како нечија сулуда креација, но заради ниската куповна моќ Изета беше популарна кај германците и за 7 години колку се произведуваше беа продадени повеќе од 160.000 примероци. Со тоа БМВ му се одолжи на ова мало, дури и смешно автомобилче, сместувајќи го меѓу легендите кои вечно ќе имаат свое место во историјата.